Осум волонтери, членови на Здружението Павел Шатев, вчера се вратија од осумдневниот камп кој се одржа во Метони, Грција, поддржуван од Еразмус Плюс програмата, а организирано од Здружението Павел Шатев. Темата на проектот е дејствување за време од природни катастрофи и пружање на прва помош. Ние бевме осум учесници од Македонија кои што присуствувавме во проект, осумдневен проект во Метони на Пелопонез во Грција, кој што беше поддржан од Еразмус Плюс програмата, а беше воедно организиран од Павел Шатев Здружението во Кочани. Таму учествува, имаше учесници од Македонија, Грција, Бугарија, Романија и Полска. Овој проект беше на тема дејствување за време од природни катастрофи и пружање на прва помош. Волонтерите учесници во осумдневните активности научија како да се реагира во случај на пожар, поплави и земјотреси. Се однесува за темата, ние во овие осум дена активности научивме како да се справиме при пожар, поплави и земјотреси, при што ни беше објаснето од страна на пожарникарите од Грција. Исто така, ние самите имавме стимулација на пожар, научивме како да пружиме прва помош и во овие осум дена активности ние го совладавме добро англискиот јазик. Освен редовните активности беше претставена културата и традицијата на сите учесници, а беа посетени повеќе знаменитости во Грција. Освен овие активности што ги спомнаа Марија и Верица, исто така имавме интеркултурна вечер во која сите држави си ги претставија своите традиционални јадења и пијалаци, меѓу кои и ние го претставивме нашата македонска кујна. Имавме поставено македонски ајвар, слатко и џемови, исто така од пијалаци имавме вино и ракија. Овие јадења многу им се допадна на другите учесници. Освен активностите што ги имавме, ние исто така имавме можност да прошетаме во градчето Метони, да го посетиме замокот и да отидеме на еден пуст остров кој што се вика Света Марина и тогаш се празнуваше исто тој празник. На осумдневниот камп учесниците од Полска, Грција, Бугарија, Романија и од Македонија и сите учесници се здобија со сертификати за учество во проектот. Организатор и лидер на тимот од Македонија е Благој Ристов, а покрај овие учесници беа и Мима Војновска, Јордан Илиевски, Љупка Коцева, Маја Велкова и Сара Георгиева, кои исто така добија сертификати.